Татли, гураби и баклави. Ова се само дел од сладките задоволства што жените од цела Македонија ги донесоа во Велес. Градот по 22-ти пат беше домаќин на манифестацијата Благцето на баба. Според постарите, февруари е месец на благото. Понеделникот после свадбите, во тоа време, значи кога нашите баби биле нашите мајки, понеделникот се оделе со благо. И баш такви благи се правеле праски што се произведуваат во Лозово. Специјалитетот старска баклава и татлија. Тие не се специјалитетите од Радовиш. Тоа е најтрадиционално, да речам, старско јадење, ванилици. Организатор на манифестацијата е активот на жени пензионери, а целта е да не се заборават старите рецепти и да се сочува традицијата. Со дел од собраните средства пак, ќе се помогне на Сдруженијето на пензионери и инвалиди. Секоја година ова манифестација има хуманитарен карактер. Дел од влезниците се практикува да оставаат за ова хуманитарна акција. Пензионерите кои пристигна од сите градови уживаа во Велес со музика, вкусна храна и благо подготвено токму од нив. Ми се допаѓа, многу фини сите пензионери, живи, здрави. Пожелувам уште многу-многу години да се вака собираме. Доваѓам пети пат тука. Многу е убаво, дружбата е најубава. Со сите градови се дружиме, немам зборови. И да ни продуже Господ живот. Прв пат идеме овде, меѓутоа нема да го заборавиме ова место. На помладите домакинки ќе им порачаме да бидат уште поуспешни од нас, постарите. Годинава, жири комисијата за највкусни ги прогласи сладките специјалитети на жените од Штип.